Уникатни сувенири, даски за домакинство, букви за родендени изработени од дрво. Се само дел од производите кои ги прави виничанецот Венко Синадинов. Некогашното хоби, веќе шеста година поред, на него му станала професија. Јас најпрво почнав со пчеларство и да ги купам првите садници за пчели, ми беа скапи. Потоа купив машина за дрво и преработка на дрво, отсам си направил сам садници за пчели. Откако потоа работејќи со пчелите, добив алергија на пчелиниот дувот и машината ми остана и почна нешто да работам и така постепено, полека, купив друга машина и почнав да се занимавам со ова сегашно работа. Најчесто за изработка Синадинов користи бука, орев и брест. Токму поради ова, негови најчести муштерии се собствениците на етно ресторани од регионот, кои во секојдневната работа ги користат неговите производи. Моментално најмногу се бавам вртливите даски, што се вртат за сервирини, даските за леп, даските за похован, држачи за кучеви, држачи за салфети, држачи за фурнаринки, држачи за цели држачи и корпи за леп. Сите етно ресторани се редовно ставени и редовно се мои клиенти. Во својата работилница Синадинов секојдневно поминува од 6 до 10 часа. Зашто еден производ бара многу време, а работата воопшто многу трпение. За оваа работа треба мислам, голема стрпливост. Тоа не е, значи, обична работа, да секој може да земи да работи и готово. Значи, тоа се работи со мали тенки пилички, што се многу кршат и треба предпазби, значи, пази се како се работи со ни. И е многу стрплива, треба да биде стрплив човек, што е многу мајстор што работи. А иначе може да се живее, може да се работи, само ако се сака, машините не се скапи, јас го лично викам и научих тоа од компјутерите, од видеоклипови и така. До сега Синадинов своите производи ги промовира единствено на социјалните мрежи на интернет, како и од уста на уста преку задоволни муштерии. Во иднина тој планира своите изработки од дрво да ги понуди и надвор од државата, иако тврди дека и продажбата на домашниот пазар носи добра заработувачка.